Истокот може да биде мирен, дождот овој пат не му е закана. Иако врне два дена без прекин, браните не се на опасно ниво. Состојбата со брана Калиманци е стабилна, сѐ уште не е на прилив, нема никакви опасности, сепак овие се мали дождови кои што не претставуваат никаква опасност, нити по населението, нити по самата брана. Ова е резултат на тоа што врнежите беа поинтензивни во пониските општини од регионот, додека пијанечко-малешевскиот крај не беше толку зафатен, па поголеми количини вода не завршија во акумулациите. Според УХМР, најмногу дожд во регионот наврна во Виница, 8,6 литри на метар квадратен, во Штип 8,1, додека во Берово се измерени само 3,3 литри на метар квадратен. Сепак врнежите и температурите пониски од 18 степени не им одат во прилог на оризопроизводителите, зашто вегетацијата на оризот ја стопираат, со што жетвата им ја прават неизвесна. Ладно времето не никнува. Еве го. Нема ништо. Во ова време беше зелено веќе, 5 сантима, 6. Големина имаше. Сега е бела вода е. Тоа што зеленее, тоа трава само, не е ориз. И тие и ние, според синоптичарите, ќе може да здивнеме веќе од утре, но за кратко. Утре и во понеделник се очекува времето да биде сончево со мала до умерена облачност, а температурите ќе бидат во покачување. Веќе во вторник се очекува да имаме преодно зголемување на облачноста и во попладневните часови да има и појава на краткотраен локален дожд со ретки грмежи. Како и да е, одиме кон лето, а не кон зима, па за кратко веројатно ќе кукаме од многу жешко.